Жителите на Штипската населба Три чешми денес имаа можност да извршат бесплатен превентивен преглед. Ваквата акција ја спроведува Обштинската организација на Црвен крст како дел од проектот «Пронајди го патот до здравото срце». Обштинската организација на Црвен крст Штип во спроведување на проектот «Пронајди го патот до здравото срце» реализира повеќе активности од здравствено-едукативниот карактер. Денес сме овде во Три чешми каде што се мери шекер во крвта и притисок во и крвен притисок. Следни наши активности кои што ќе ги реализираме во руралните средини се бесплатно мерење на шекер во крв и крвен притисок во Карминскиот регион и во Штипскиот регион. Во акцијата освен Црвениот крст беа вклучени и Општина Штип и Центар за социјална заштита. Присутните покрај проверка на шекер во крвта и крвен притисок може да добијат и совети за начинот на исхрана, како и да се запознаат со правата во дел на социјалната заштита. Целта всушност на оваа акција е институциите да ги доближиме до граѓаните, бидејќи дел од граѓаните поради одредени причини не се во можност да ги посетат институциите и да се подигне свеста кај граѓаните за грижа за здравието и за важноста од ваквите превентивни здравствени прегледи. Најмногу интерес за превентивни бесплатни прегледи има од страна на повозрастните, кои денес во голем број дојдоа за да ја проверат моменталната здравствена состојба. Видите, вакви акции, а поготово сега на нашите години, ми требало, ако не повеќе, врано 3-4 месеца еднаш. Бидејќи сега имаме младине, имаме доста кои учат медицина и тоа треба пракса да ја биде на ни. Още од почетокот за да иде натака. Иначе другото, што пова е потреба добро и претезно тука има постари луѓе, младите, толку не помогуват. Нече, на 3 месеца, сега, шо се превери сега се, на 3 месеца, 4 треба да има. Добре се, да има стално, така да мереме да не одеме до града. Ти секој пат не можеме, плаќа е превоз, па и со ръка не сме. Општина Штип заедно со Општинскиот Црвен крст вакви акции освен во урбаните ќе спроведуваат и во руралните средини. Следен ваков пункт ќе биде поставен и во село Лакавица и во Општина Карбинци.